Кусо по изборот на американскиот председател Доналд Трамп, Македонија стана позната во странските медиуми. Среде бурата од контроверзи околу изборот се дозна дека Велес има голема заслуга за победата на Трамп. За време на неговата председателска кампања за изборите во 2016 година, тинејџери од овој град направија речиси 140 интернет страници на кои се објавуваа лажни вести. Измислени сензационалистички вести кои беа во корист на Трамп, а се пласираа преку социјалните мрежи, најчесто преку Фейсбук. Странските медиуми ја дознаа приказната и Велес стана планетарно познат. Сега владата сака Велес, синонимот на лажните вести во светот, да стане синоним за борба против лажните вести. Велес и граѓаните од Велес не ги измислија лажните вести. Туку некој многу паметно, внимателно и профитираше од тоа и ја искористи услугата на оние кои што тоа го направија. Ние сакаме и Велес и Македонија да станат лидери и синоним за борбата против лажните вести и невистина. Велес е најдрастичниот пример кој покаже дека Македонија не е исклучок од глобалниот тренд, каде лажните вести земаат се поголем замав. Тренд кој се засили со развојот на новите медиуми. Информациите се добиваат во нула време, во истиот момент и недостасува може би онаа клучна алка од медиумите. Проверка на информацијата, за да се пласира точна и верификувана информација. Но не е само брзината во прашање. Всушност, станува збор за добро смислена стратегија, која за велешките тинејџери е само можност за заработувачка, но за политиката или за бизнисот може да значи тектонска промена. Директорот на Македонската информативна агенција Драган Антоновски вели дека лажните вести се добро смислени и зад нив стојат моќни политичари и бизнисмени кои имаат и најголема корист од тоа. Политичките елити главно, затоа што манипулацијата, спиновите, градењето некаква политичка клима, амбиент, се тоа е во корист на оние кои се борат за власт и на никој друг. Сите останати се лузери. Неколку дена откако беше изгласан законот за јазици, се појави вест дека албанското знаме е закачено на граничниот премин Богородица. Министерството за внатрешни брзо ја демантираше веста. Предходно беше актуализирана вест од пред 3 години за излегување на дуи од владата. Вест која беше емитувана и во утринска програма на едно скопско радио, како да е актуелна. Александра Теменугова прави разлика меѓу лажни вести и дезинформации и вели дека и едните и другите се пласираат или да наштетат некому, или пак некој да профитира од тоа. Сите оние информации кои што се лажни, неточни, мислидинг, не знам како би го превела, значи кои што наведуваат на погрешно однесување, погрешно верување кај публиката, создадени на посебно на посебен начин за да бидат презентирани и промовирани во јавноста со цел да нанесат штета или пак да остварат профит. Антоновски пак зборува за доминација на лажните над професионално обработените вести. А тоа се должи на опаднатата доверба во медиумите и на падот на вредностите во општеството. И едното, и другото отвораат сериозен простор за лажни вести. Освен ова, вели Антоновски, паднати се и професионалните стандарди во медиумите. Мислам дека имаме ниски професионални стандарди, има многу луѓе, не се вложува во едукација, во професионализација, во млади луѓе кои што ќе работат според стандарди. Вие во овој момент можете да ги соберете, не знам, да направите еден професионален медиум од сите медиуми кои што ги имаме. Сите овие нус појави што ни се случуваат сега, може би повторно треба да не вратат назад на првите часови што ги учиме нашите студенти во основите на новинарството. Кои се основните принципи врз кои што делуваат новинарите? Проверена информација, точна, навремена, правична. Во март годинава Европската комисија го објави извештајот на група експерти со препораки за мултидимензионален пристап во справувањето со лажните вести. Европските стручњаци поставуваат 5 столба во борбата против лажните вести. Прво, поголема транспарентност на онлайн медиумите, потоа медиумска и информацијска писменост, развој на алатки за борба со дезинформациите и за новинарите и за корисниците, зачувување на различноста во европскиот медиумски систем и петто, да се промовираат постојани истражувања за влијанието на дезинформациите. Мерки за кои ќе треба многу време и упорност за да се намалат лажните вести во ера на галопирачки развој на новите технологии.